Здравјето на граѓаните на градот Скопје е една од најприоритетните задачи за секој градоначалник, а еден од елементите за подобро здравје е секако физичката активност и рекреацијата. Кејот на реката Вардар е едно од најпосетуваните места, каде што граѓаните на градот Скопје имаат можност да возат велосипед, да џогираат, да пешачат, да трчаат и да вежбаат на справи и слично. Значи, во изминатиов период, јас како градоначалник на градот Скопје направив низа проекти кои што ги подобруваат условите за рекреирање и вежбање и физичко вежбање покрај кејот на реката Вардар. Би истакнал два проекти, а тоа е, едниот е продолжувањето на ролерско-велосипедската патека од транспортниот центар па се до Лисиче, значи од десната страна на Вардар, како и целосно изградба на нова ролерско-велосипедска патека од ливот на реката Лепенец па се до мостот Близнак во Аеродром. Во мојата изборна програма имам исто така предвидено низа проекти кои што ќе допринесат да се продолжи со подобрувањето на условите за рекреирање на жителите на градот Скопје покрај реката Вардар, покрај кејот на реката Вардар. Би истакнал неколку од нив. Како прво е обнова и реконструкција на зеленилото покрај кејот на реката Вардар. Потоа изградба на патека за џогирање, која што ќе биде посипана со песок, за да може и во влажните денови да може да се трча по неа. Изградба на справи, на современи справи, поставување на современи справи на 10 локации покрај кејот на реката Вардар. Изградба на тартан патека за трчање и спринтерско трчање во должина од 500 метри, кој што ќе им овозможи на атлетичарите да се подготвуваат и да вежбаат. А исто така и продолжување на ролерско-велосипедската патека во делот на Ѓорче Петров од Хром па се до Нерези. Со овие проекти сметаме дека ќе се подобрат условите за рекреирање на жителите на градот Скопје покрај реката Вардар.